Полека се одбројуваат и последните денови пред најголемиот христијански празник Велигден, Воскресението Господово. Па веројатно сите семејства веќе размислуваат што да подготват за празничната трпеза, на која што пак неизоставен дел се фарбаните велигденски јајца. Иако традицијата вели дека велигденското јајце треба да биде обоено во црвено-темна боја, која што е символ на Христосовата крв, денес голем број на домаќинки практикуваат јајцата да ги украсуваат на најразлични начини, па сѐ почесто велигденските јајца претставуваат и своевидна уметничка креација. Така, Велигден е празник на кој секоја жена може да ја покаже својата креативност и да го развие својот талент. Па токму затоа, во продолжение погледнете неколку исклучително креативни и единствени идеи за тоа како да ги украсите велигденските јајца и на тој начин да ги израдувате и воодушевите вашите најблиски. Доколку не сте многу умешни во вапсувањето, можете да купите јајце со бела лушпа и врз неа да направите некој украс. Едноставно исечете тенки ленти од самолеплива хартија и лепете ги од горниот кон долниот крај на јајцето. Шест мали ленти ќе ви бидат сосема доволни за едно јајце. Земете мала чинија од сервис за кафе и врз неа поставете купче ленти од украсна хартија. Тие ќе ја имаат улогата на гнездото. Најдобро е да употребите хартија со боја која е контрастна на бојата на чинијата. Многу лесно може да си направите украс пчеличка. Потребно ви е едно јајце, цврст конец или рибарски конец, темперни бои, четка, фломастери, лепило, тенко стапче или жица, малку пластелин, спојувалка и салфетка. Прво треба да го испразните јајцето. Потоа низ двете дупки протнете тенко стапче или жица. На горниот и долниот дел ставете малку пластелин за да не мрда јајцето додека го бојадисувате. Со помош на темперните бои нацртајте го јајцето со наизменични црни и жолти линии. Откако ќе се исуши, на горната страна со фломастер нацртајте очи и усни. Потоа исечете дел од салфетката во облик на крилја и залепете ги врз јајцето. Со помош на отворената спојувалка протнете го конецот низ двете дупки. За да направите украси од јајца во вид на новогодишни елки, потребно е да го издувате јајцето, да имате до себе плутена тапа, лепило, чепкалка за заби, циркони, темперни бои, четка и мала ѕвездичка. На долниот дел од јајцето залепете ја тапата. Потоа со помош на подебела четка со темперни бои премачкајте го јајцето. Откако ќе се исуши, врз него залепете циркони со различни бои или пак нацртајте украси. Врз чепкалката за заби залепете ја ѕвездичката и протнете ја во горната дупка на јајцето. Ако немате ѕвездичка, може да изберете украс од пластелин или хартија. За да направите интересен велигденски украс, потребни ви се картонска влошка за јајца, ленти или врвци во различни бои, салфетки во боја, самолеплива хартија, фломастер, лепило и памук. Исечете дел од картонската кутија за да можете во него да поставите едно јајце. Направете три дупки на еднакво растојание и низ нив протнете три ленти, кои ќе ги врзете во двата краја. Секое јајце до половина замоткајте го во салфетка и залепете ја. Од самолепливата хартија исечете бели кругчиња очи и жолти триаголници кругови. Со фломастер нацртајте црни точки на очите. На горниот крај од јајцето залепете малку памук во улога на коса. Земете гранка од дрво и поставете ја во голема вазна. На неа обесете ги гнездата со пилиња.